Општинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со општината и јавните општински установи денеска организираше акција за дарување на крв во просториите на библиотеката Искра. Акцијата беше наменета за вработените во јавните општински установи и општинската администрација, како и за граѓаните на општина Кочани. А денеска крв даруваа десетина граѓани. Акцијата е отворена за вработените на општинската администрација, секако и за граѓаните на Кочани. 2015 организиравме друга акција по повод Денот на општината, така што продолжуваме со соработката, нели, и ќе се трудиме овие акции да ги направиме традиционални. Во делот за плановите на Општинската организација на Црвен крст Кочани за 2016 година, секретарката Анета Коцава ни изјави. 2016 самата општинска организација ќе биде сконцентрирана со своите активности за промоција и унапредување на крводарителството, со цел едукација, мотивација и регрутирање на нови дарители на крв. Како таргет група или целна група ќе ги вклучуваме и младите крводарители кои се, нели, така, основната крводарителска база за во иднина. Вакви крводарителски акции ќе продолжат да се организираат и во иднина, се со цел да се помогне на оние на кои им е најпотребно.